Ви благодарам, колешке. Овие проекти не се проекти, овие се тековни работи. Да, да. Овие се тековни. Ова е исто, кога напишевте уште во овие, сите што ни ги прочитавте, РЕК прави струја. Ето, толку е. Овие се тековни активности, ремонтите, капиталните на блоковите спаѓаат во таканаречено планско превентивно одржување и се дел од нормалното функционирање, мора одржување да има, тоа се интензивна, цело време 24 часа работи таа опрема, така да дел од овие што ни ги прочитавте се работи кои што се правеле без разлика кој бил на власт години уназад, се разбира. Во однос на А интегрираната дозвола, од условите кои што се бараат во неа е баш ова, е само едно што прочитавте, тоа е мојот нареден амандман кој ќе биде замена на азбестните материјали во разладна кула број 2. Во Битола има уште две кули, тоа е дел од условите кои што се потребни за интегрирана дозвола, меѓутоа, прво, за да се добие А интегрирана дозвола, треба да се намалат емисиите на сулфур диоксид. И тоа сакав јас да го кажам. Со тие мерки вие што ги прочитавте, никакво влијание нема на ова што јас го зборував. Потребни се прво да се направат реконструкција и модернизација на филтрите, на електростатските филтри, а потоа постројки за десулфуризација. Сега, навистина, ова, јас сум машински инженер, енергетичар и ми е навистина многу попозната тема од вас. И зошто реков дека ништо не е направено, бидејќи во сите, ако си го погледнете планот за живот, имате ветувања. Тоа е тоа што не е реализирано. Тоа јас сакам да го кажам. Тоа се крупни проекти, ветени во 2016, пресконференции милион одржани, а чекор не е направен. А инаку, ако сакате да ви прочитам колку ВМРО-ДПМНЕ има вложено во РЕК Битола проекти, вистински проекти. Отварање на нов рудник за јаглен и пуштен во работа, Брод Гнеотино. Набавка и пуштање во работа на нов транспортен систем за јаглен. Набавка и пуштање во работа на нов роторен багер. Набавка и пуштање во работа нов одлагач. Набавка и пуштање во работа нов бандваген. И така натаму. Во времето на ВМРО околу 120 милиони евра беа вложени во РЕК. Вие со тоа не можете да се пофалите. Ви благодарам.